имам работа на стаж около 29-30 години. Со тоа што некои месеци веќе од фирмата не ни се платени. За друго што да ви кажам, во Уницум еве колку 5-6 години сме таму, од кога сме буквално у стечај. 4 полни. Јас сум взел, еве 5 години сум без работа. Од системот крајно незадоволни. Немаме примања никакви. Единствено што земаме здравствена заштита од завод за вработување. Тука застанува се. Се снаоѓаме кој како знаеме без никакво надоместок. Еве и сопругата ми е без работа и на некој начин избркана. Ако продолжи со овој систем, со оваа влада, социјална правда нема, како што гледаме по се што се случува кај нас. Социјална правда нема, меѓутоа преку УНИТ и имаме некакви како ветувања од една од партиите дека ако дојде на власт, ќе ни го возможи тоа. Леготино е едно од нај, ја така барам мислам дека најзапоставено место у смисла на економија. Нема ништо кај него, не се случува ништо кај нас. Дали е до уредувањето, дали е до градоначалниците или не знам како да ви кажам. Меѓутоа, осим тоа што го има како земјоделство, како што има и тоа не е како што треба, не се платени комплетно сите давачки на лозарите. Некои има луѓе во што од 2014-13 немат субвенции земано, немат и од гројство пари, некои имат му должат още. Во главном тешко се преживува во Неготино. За другите градови не знам. Ние преживуваме тоа, се вика, не живееме, преживуваме на начин, еве, како што знаете, земјоделски крај. Одиш натака навака, работиш по некои за некакви пари, како аргат, како така да речеме. Одиме по вие фирми што имат потреба од нешто, ќе те држе некое време. Ќе се јавиш кај некоја фирма, возрасен си, имаш доволно години, на кај 60, па не те прима таму. За 1 мај, иако е ден на трудот, никој не го поштува како таков. А дали ќе одиме на демонстрација или не знам како се нарекуваат, тоа сигурно. Затоа што немаме што друго да правиме. Иако ќе одиш на излет, а немаш да речеме да, еве, да не речам да не да немаш да јадиш, не да преживуваш немаш. Оти денеска не е факт само ако имаш да јадиш леп и имаш се. Животот бара многу други работи, основни, не се некој луксус. Нели треба да се облекуваш, треба имаш потреба од хигиена, имаш потреба, не сме ние 15 век да речеме и така натаму. Можеш да ги купиш личните средства за хигиена, па еве технолошкиот процес кажува дека можеш да имаш и електрична струја, можеш да имаш и вода, треба да платиш и струја и вода, треба да платиш и технички уред дома, телевизија мора да имаш. Таката има потреби многу, а можности са никакви. Ја мислам тука застанува се и за тоа е овој напор со УНИТ. Ако можеше, молбата ни беше до владата, барем по 6-7 милиони да ни даеше на ние што имаме по 25-30 години. Барем така да има едно поместување. Ние барваме 53 со 15, меѓутоа нека се помести таа граница, нека биде на 20 со 55 да речеме, али не може ништо